Во положбата Уткатасана ќе ви покажам како блокчето можеме да го користиме со цел да го задржиме вниманието во одреден дел од телото и да си помогнеме да ги активираме мускулите во тој дел на еден правилен начин. На пример, блокчето го поставуваме помеѓу бутините. Самите ќе си одредите, зависно од тоа колку ви е широка карницата, блокчето ќе биде во оваа или во оваа положба. Она што е важно е да почувствувате активација во мускулите на бутините. Се спуштаме надолу, ги креваме рацете и се задржуваме во положбата. Тука можеме да додадеме и второ блокче помеѓу дланките. Значи, сѐ останува исто во долниот дел од телото. Го држиме блокчето со дланките на овој начин. Го спуштаме задникот надолу. Активни мускули на нозете. Дланките притискаат во блокчето, со што се активираат и мускулите на рацете. На овој начин можеме да ги користиме јога помагалата за една правилна активација на мускулите и нивно зајакнување.